Здружението Диабет Полокот Тетово денес на учениците од основното училиште Прпарими од Голема Речица им подари новогодишни пакетчиња. Ова е дел од неговите планирани активности кои ќе продолжат и во периодот што следи. Денес на најмалите ќе им поклониме 80 пакетчиња и ќе дојде Дедо Мраз да ги израдува. Се надевам дека граѓаните на општината Тетово многу подобро ќе се запознаат со нашето здружение и ќе бидат наши членови. Би сакала да завршам годината успешно како председател на здружението, со тоа што имавме многу активности, многу предавања и многу поклони. Бевме, како што знаете и вие, во посебните потреби на дечињата, сега сме тука да ги израдуваме, на крај ќе ги израдуваме пензионерите и се тоа во рамките на нашето здружение.